Ќе дојде ли гордоста, ќе дојде и резилот, но мудроста е со смирените. Книга Соломонови изреки, 11:2. Самобендисаната гордост и доблесното смирение не се само внатрешни состојби, туку јасен одраз на нашиот однос кон другите. Нескротливата арогантност не познава граници, па, превознесувајќи се во својата неразумна и самоуверена горделивост, бесрамниот често завршува унижен и засрамен. Од друга страна пак, скромноста не значи да мислиш помалку за себе, туку да мислиш помалку на себе. Во скромноста и кротоста, смирено и мудро признаваме дека сѐ што имаме е дар, како и дека ние не сме центарот на светот. Само во смирението може да ги признаеме нашите грешки, а и да ги простиме туѓите. И само во скромноста може да бидеме љубезни и внимателни и да ги вреднуваме љубезноста и вниманието на другите. Додека гордоста, иако не знае за срам, засрамува, смирението умудрува, а мудроста смирува. За гордоста и смиреноста, Свети Тихон Задонски мудро поучува и вели: „Кога гордоста се повлекува од човекот, скромноста почнува да престојува во него. И колку повеќе се намалува гордоста, толку повеќе расте кротоста. Едното му отстапува место на другото. Темнината си заминува и се појавува светлината, затоа што гордоста е мрачна, а кротоста е светла.“ Ќе дојде ли гордоста, ќе дојде и резилот, но мудроста е со смирените. Книга Соломонови изреки, 11:2.